програми што не се препорачуваат за деца под 16 години. Почитувани гледачи, добро вечер, добре дојдовте. Вечерва, како ретко кога имам треба. 17 години ја тркалам емисија, ама и јас сум возбуден. Очигледно дека имам ролбек на многу емоции кои ми се враќаат со децении наназад, а емисијава вечерва, значи за да скратам, бидејќи кога сум возбуден и премногу зборам, имам двајца гости. Вечерва цела емисија е посветена на Вардар. На Вардар и на Вардар, ракометниот клуб Вардар. Но првин ќе ја поздравиме Гордана Нацева. Добро вечер. Добро вечер, добре дојдовте, многу ми е драго. И секако, еден од главните луѓе на ракометниот клуб Вардар, човекот кој го изменаџира оној го понесе најголемиот дел од трофеот го крена. Добро. Давор Стојановски, кој ми направивте особена чест и задоволство. Само да им кажам на гледачите. Може би очекувавте дека играчите ќе дојдат и така натаму. Играчите се зафатени на сите страни. Што прават сега нашиве момци? Они се во моментов со репрезентација, така да уште оваа недела и после тоа заслужен одмор имаат и нормално после тоа се спремаат за припремите кои што веќе ги имаме. Собира смиен наш 27 јули, така нема време многу за одмор, Кенив, така да и слава тушта. Како и ние. Ви кажав пред да почнам, разговарав со капитенот, го поканив, разговаравме како да се знаеме цел живот. Не сум го сретнал, не сум имал чест и задоволство. Вика, Јанко, ке се мрднам. Значи, вика, имам тренинг, сум тренирал, погинав на терен, али ова со медиумиве ми е, вика, не можеме притисок. И стварно забораваме на момент дека се тоа млади деца. Да, Гордана, да. ти добро си го доживеала тоа, мора да направиме. Ајде да се вратиме кога ти стана како капитен на Кометал, кога станавте европски шампиони. Како и тебе ти изгледаше она млада девојка, спортист и одеднаш медиумска звезда стануваш? Знаете како ние, ако можеме да направиме паралела, неколку клучни моменти се различни. Но ние долго го чекавме овој успех, подолго отколку Вардар што го чекавме. Значи 8-9 години откако, да речам, посериозен спонзор имавме во Кометал, односно во Ѓорче Петров, кога влезе господинот Костовски, тогаш амбициите пораснаа на клубот, навистина ја наметна целта да станеме европски шампиони на нас играчите, на тренерите, и ние навистина имавме пред себе на цел, велат, кога ќе поставите целта 50% завршена работа. Така да тоа беше направено во Кометал после 8 години макотрпна работа. Со собственикот на клубот, кога го почнавме проектот, бидејќи јас и Давор заедно со Индира и уште неколку луѓе сме од самиот почет во формирањето, тој велеше дека ќе бидеме шампиони од 3 до 5 години. Јас реков дека тоа е преоптимистички, меѓутоа да се обидеме. И тогаш му кажа дека за Кометал ни треба 8 напорни години, кај што многу имавме и проблеми, ако се сеќавате, абстиниравме една година неказнија, значи после тоа се консолидиравме пак поради инцидентот што беше со Прокоп. Значи тие моменти и на крај успеавме да станеме шампиони. Другиот момент е различен, што во тој период системот на надпреварување беше домашен надпревар и надпревар во гости, а сега е Final Four. И така да имавме среќа со Кометал титулата да ја добиеме и освоиме во нашето кале и преку камени мост да се спуштиме до плоштадот, а сега на еден екстра добар настан како што е Final Four во Келн, со целосно разубавено, да речам, и Скопје, и панорамски автобус, и триумфална капија, и сето тоа имаше еден друг, како да речам, друг начин на прославување на шампионската титула. Меѓутоа,
тие се два историски момента и за мене е посебна гордост и благодарност и од спонзорот и сите што бевме вклучени во проектот, што бев практично дел од двата големи историски успеха во македонскиот ракомет, и тоа ме прави посебно среќна и максимално исполнета за сето ова што го работевме и што сум го работела како играч и сега од другата страна. Сега си директор на женскиот ракометен клуб. Јас сум председател на женскиот ракометен клуб. Повеќе бев вклучена во женскиот ракометен клуб, но меѓутоа ние сме едно големо семејство, се почитуваме со сите луѓе што работат во двата ракометни, па и фудбалот, сега ние едно вака пошироко семејство. И сите и победи и порази се наша и тага и радост на сите нас што сме во клубот. Колку си само стабилна и цврста. Знаеш, ја се обидувам да извадам од незе емоција. Кога рече имам трема, јас си реков како ќе тргне емисијата ако сите коригирам на нешто. Не, ништо не извадив од незе од емоции, од емоции. Колку е стабилна, ама очигледно дека емоционалната стабилност кај човек и кај спортист е многу важна. Бидејќи ако те понесе нервоза, ако те понесат емоции, можеш да се изгубиш, нели? Ама Гордана е очигледно дека добро е што раководи со женскиот. Знаете како 15 години после Кометал и 15 на дена после титула, пак сепак треба малку да се соземеме, затоа што нема да заборам, вака од тема на тема, меѓутоа ние одиме да славиме утредента, обврски кај председателот, кај премиерот, а Давор мене во автобус ми вика: денес треба да го испланирам светскиот куп, треба да ги испланирам овие работи, треба да испланираме турнирот, да откажеме на луѓето. Значи, тоа е не цели 24 или 40 сати после шампионска титула, веќе си во менаџирање. Да, јас реков затоа ќе имаме, како да речам, успех или ќе биде нешто од нас кога веќе после толку часа си во една друга шема, ама те прекинав. Да, она што го кажа 4 години. 4 години тоа се сеќам го кажа за женскиот клуб, значи не за машкиот. Машкиот е сасвим друг. Машкиот уште порано ги исполни очекувањата. Ние очекувавме дека женскиот многу побрзо ќе го освоиме, значи со жените. Така да не, успеавме со мажите, после 4-та година успех да направиме, така да кој што историски успех да се. Конечно да се докажеме и ние мажите више у оваа земја малце да излечиме комплекси. Ај вака би те замолил малце, дали можеш да ни кажеш, јас се надевам дека некојаш во кариерата ќе можам и да го донесам овдека и да ја чујам директно од него неговата приказна, но што можете да ми кажете за сопственикот на клубот, за Самсоненко? Тој дојде и вложи огромни пари, ама знаете како, ние обично ги гледаме луѓето како тебе, кои гинат на терен, со срце и така натаму и така натаму, но за да некој ги има тие услови, треба некој да му ги даде. И тоа е една огромна машинерија која мислам дека јавноста не ја разбира, а потребна ни е голема свест дека луѓе кои креираат и создаваат такви поволни атмосфери, состојби, бизнис, спорт, уметност, било што менаџираат, дека се клучните фактори во едно општество. Што можете за господин Самсоненко да ми кажете? Тоа е има едно срце во Македонија. Реално тоа што остае. Видите, интересно е тоа што сето на кратко само одно започна 2012 година, така спонтано од тенис, ајде на ракомет. Значи, он има академија во Германија, Русија, сето тоа. Магдинчев. За тенис? Да. Магдинчев, значи младиот Магдинчев тенисерот, каде што работи во Германија во тениската академија, спонтано така при разговор, а татко му на Магдинчев е врвниот Ристо Магдинчев, тренерот. Така сето тоа започна за да се земе екипа, која, како. Единствено Вардар, 2012 почнавме и веќе од 2012. Интересно беше сето тоа затоа што непознато, баш од нула. Почнавме неколку луѓе. Почнавме јас, Гордана и Ишка, Индира. Ишка ја викате Индира? Да. И она е Гоца, значи нашата Гоца, не е Гордана, туку Гоца наша. Да. Така да, сето тоа спонтано започна и ете, почнавме со девојките, 2013 веќе
Јас ако не слажам со Михаил Михайловски, кој што е долги години, 30 неколку години во Вардар, му понудни сам со некој да биде како спонзор, да го земе, да го раководи. И ете, испадна јотенашки тој клуб да дојде. Кога дојде Самсоненко во Македонија, он дојде баш за тенис да расширува тенис, па му дојде или директно отиде на оваа инвестиција? И зошто ме интересира? Ја не мора се да ми одговорите, можеби нешто. Јас кажам како настана да стигне до ракометот клуб Вардар. Значи преку Ристо Магдинчев и неговиот син. Така, а сето тоа после се започна инвестирање значи во тенисот нормално, тениска академија кој што имаме веќе ни отворена во Јане Садански. Исто така и фудбалот, значи земајќи го ФК Вардар. Така да сето тоа е... го спомнувате фудбалот, многу ми е болна тема. Ќе останем уште малце на ракометот, ама тогаш ќе морам да ви поставам прашања за... Вие, ако може само да дополнам, затоа што вие рековте многу малку се знае за господинот Самсоненко, а јас никога се воздржувам секогаш да зборувам за него, за да не биде дека да не бидам погрешно сватена, дека треба да се пофали, дека нашиот народ, не знам, едноставно да не бидам погрешно сватена и секогаш се воздржувам. Меѓутоа ќе кажам дека Што човек? Дека човекот имаше визија, дека човекот не собра прво Давор, потоа мене Индира. Јас сакам да правам клуб. Мене ми требате вие, слушнав дека сте бивши ракометарки успешни, јас сакам да ми помогнете во тоа. Така беше. Така се прави, бе? Јас не се интересирав од каде и како слушнал што. Јас тогаш бев во репрезентација на Македонија директор. Ми рече, јас имам намера тебе, Индира, слушнав дека сте и сакам да ве вклучам во мојот проект што планирам да го правам. Претходно Давор знае дека господинот Самсоненко си живеел во Скопје пред да го земе Вардар. Вардар од малски клуб од Кисела вода, тој го купи комплетно клубот и рече ќе правиме клуб. Јас реков, која е мојата обврска? Рече, твојата обврска, дополнително ќе видиш како ќе станува твојата обврска и се договараме. Дали си воljна да влезеш во клубот? Реков, да, предизвикни мене да влезам. И така почна со женскиот клуб. Јас се сеќам на моменти кога сме седеле јас, Давор, Индира и Сергеј со часови на Борис Трајковски. Борис Трајковски беше во центарот. Во ТЦЦ Плаза не беше базата. Базата не беше таму. Зборите си одлично да идеме на весек. Вие ќе се вклучите. И потоа ни беше Борис Трајковски, на базенот седевме, никој немаше, жив човек немаше таму. Ние седевме и зборевме. Некои работи што вели Индира ни беа како сон, дека ќе правиме и сала, ќе купиме и автобус, ќе купиме и... Очекувавте ли дека он спектакуларно толку многу ќе вложи? Како ќе правиме сала во Македонија не е направена една сала, ја чекавме толку години Борис Трајковски, сега ние ќе правиме нова сала. За мене тоа беше нешто многу далеку и нереално дека ќе купиме автобус да ги намалиме трошковите за возниот парк. Тоа не еден, два купивме. Значи ова збори многу за Самсоненко. Дефинитивно тој свати дека треба да ја направи базата со возен парк, собствена сала, кај што Килце знам дека плаќа 2 милиони само годишно за сала. Значи ние тука како Вардар го немаме тој трошок. Сето тоа израчунато пред време, израчунавме сето тоа изменеџирањето, затоа што без благодарение на Самсоненко и ова се што имаме во моментов немаше да успееме. Затоа што мислам дека ниеден клуб во Европа, може и светот, ова го нема, како што ние го имаме. Така. На вистина? Да. Така. Чекајте, јас сум жашен по моментот. Значи независно тоа сите кои поменуваат, оке, ПСЖ, Пари Сен-Жермен, кој што има огромен буџет, да видите каква сала игра. Барселона има собствена сала кој што има нормално. Да. Така да самите играчи велат дека ние имаме најдобри клубови, овие машки, значи за женскиот спорт тоа е недискутабилно. Меѓутоа за кога Барселона и Пари Сен-Жермен велат дека Вардар има извонредни услови и секаде во Европа дека доаѓаат за да видат што е тоа направено во Скопје. Јас сум посебна горда на тоа затоа што јас и Давор сме вклучени во одредени форуми во европскиот ракомет и вистина може да се почувствува тоа изненадување на позитивно што се случува во Скопје. А за Самсоненко ќе додадам уште следно. На првата пресконференција ние бевме
тројца, четворица луѓе од клубот, тројца, четворица новинари, Много, дали толку толку бе. имаше. Значи, Така се започна. Значи така почнавме. Полека, без еуфорија. И ни предпоставува и ни предвидува дека ќе траеме 6 месеци. Еве ја 5-та година со големи инвестиции. Така да Сергеј и утре да каже освоив титула, се фокусирам на друга работа, се фокусирам на бизнис. Сите ние, спортската јавност, треба да биде благодарни што тој направи за нас. Да еднаш Не како само за нас, нација, за за цела цела држава, држава, да еднаш како нација да ги почитуваме луѓето и да сме благодарни за секој што сака и на било кој начин во позитива ја промовирал нашата држава. Затоа што она што го кажува Гордана, што направи за Македонија, зашто сите ќе кажат, ете, направи сала. Таа сала ќе остане на Так. државата, Так. на градот. На општина Аеродром. Да. Тенис парк, исто така, значи, Сите комплетниот придружни дел. објекти што се Академијата фудбалска ќе остане. Значи, се ќе остане на државата и на општините. Не можам, добро, вие сте луѓе за спортот, фокусирани во спортот, господинот Самсоненко е во бизнисот, ја во овој момент немам, но чувствувате што он ви исплатливо ли е? Ја разбирам дека фудбалот е спорт број 1. И ја гледам дека женски ракомет, машки ракомет, тенис и така натаму, сега и клубот. Што значи, мене вака тахикардија ме фаќа, затоа што ако ваков човек, кој вака инвестирал и постигнува ваков успех во ракомет, а веќе се фокусира полека и кон она што е најдобро, фудбалот, фудбалскиот клуб Вардар, вау, каква добра иднина тогаш нас не чека. Туку, сметате ли, еве, реално, ја, знаеш како, можам да бидам среќен да имам најголемо студио, да бидам најскапа продукција и така натаму, не знам и сето тоа, но дали е исплатливо? Што мислите? Дали на подолг рок он сето ова што го вложува може да му се Не можеме да кажем вака сега, ракометот е дупка без дно. Само се дава пари. Тоа е трет спорт, да речеме, зашто рангирање. сам знаат сите во јавноста, веќе тоа може слободно, тоа е у секоја регулатива во Европската федерација може да видат регулативите колку пари се добива при освојување на Лига шампиони. Колку се добиваат? Пола милион. Пола милион. Пола милион, прво ние добивме пола милион и плюс Тоа е уште нешто Гола вода спрема вложеното. Па рачунете, тоа е ајде да кажем еден играч, еден добар играч. Доволно ти ќе ви каже тоа. Колку треба да се вложи во ракомето за да се постигне. Тоа не значи може ја сега кажам, не значи тоа сите ќе кажат Барселона, ПСЖ имаат огромни буџети. Не се зависи понекогаш играчите и буџетот. Да, извини, добро. Само да додам дека сега е време кога сме горе, шампиони на Европа, кога вториот женскиот тим е вице шампион на Европа, да се помогне на Вардар. Еден човек со одреден број на спонзори кои помогна и им благодариме за тоа, меѓутоа 90% од буџетот доаѓа од фирмите 90%, да. на господин Самсоненко. И тоа на еден долг рок не е издржливо. И јас се плашам дека во истото темпо големиот успех и се и големи средства бара, дека тоа е неиздржливо за еден човек. Мислам дека можам да му ја намирисам бизнис на мерата од прилика од вашиот, ама јас само ја наслутувам, не морам. Бизнис на мерата. Не. Кога влегуваше во машкиот ракомет, реков Сергеј, дај да станеме прво шампиони со женскиот ракомет. Не ќе го земеме и машкиот. Паралелно. После тоа испадне фудбалот. Сергеј викам, три тима. Тоа е многу брзо сега сега и човек кој што со срце, кој што фудбалот ќе покрие се на крај ако испадне. Јанко, фудбалот. Дај Боже. Сергеј ми рече, Гордана, ако со фудбалот биде добро, сите среќно ќе живее. Значи добро сум го намирисал. Веќе од оваа година, сега да не збориме на кратко само дека се надам дека од оваа година не значи дека што станавме шампиони, претходно веќе државата ќе има олеснителни околности за ќе даде за сите спортови во Македонија. Тоа сите фирми знаат си има нови даночното ослободување, даночна добивка, кој што е многу значено и за нас, така и за сите. Претпоставам така да и очекувам дека ќе има еден добар одзив на сето ова.
кажи ми, да ги повикаме, ве молам, спонзорите, сите луѓе кои сакаат да помогнат во Вардар. Вардар е отворен за соработка од секаков вид. Од совети до нешто сериозна подршка финансиска. ама не е ова само колку да се рече декламација, ова Не, навистина не, нас ни е Не, потребно, нас ако потребно е сакаме да го нормално. издржиме, да го држиме клубот, да не оди со голема брзина надолу. кој што се случи со Комета. Да не оди со голема брзина надолу. Јас Не се мора надам секогаш дека да нема биде, да биде не мора така 5 пати шампиони, меѓутоа секогаш да бидеме клуб респектабилен затоа што условите се создадени. Памте ми го прашање во ова за надоле, за после. Но, како стигнавме горе? Еве, се купија феноменални играчи. Се купи стручен тим кој, ако го отвориме на вашата страна и го погледнеме стручниот тим, Раул Гонзалес, Гутиерес главен тренер, Да, Давид они се Девис од почетокот Камар, сите, да. Сите се од почетокот. Горан Симич, Даниел Јуришич, Димитар Маневски, Виктор Физиотерапевтите Стојанов. без не можеме така Раководството. да раководството точно така. Значи, и се во ова. Ова, како е склопено да ова функционира? Бидејќи и Барселона, и Парис Сен-Жермен имаат врвни тренери, врвни физиотерапевти, врвни стручњаци врвни играчи, но вие сепак направивте нешто подобро. Како се создава врвен шампионски тим, како Вардар е создаден, за Кометал знаеме, тоа е веќе историја. 4 години требаше ова да го направиме. 4 години? 4 години. Работиме 24/7. Скаути ги бараат, како Значи, како тука викаш се- дека имаш 4 играчи, секој кошта по 500.000, ама кој ќе заигра добро? Значи, тука Оти сепак Абрамович прават- знаеше да се Да, зезне точно Шевченко така, да. го зема, па купла му беше. Нормално, клубот. тоа се прават такви грешки. Додека и во секој спорт. И во Вие не ракомет. направивте, вие бевте перфектни. Во вие 4 години и ние сме направиле некоја може грешка, но сепак тоа се коригира многу брзо. Имаме стручен тим кој што работи благодарение на нашиот тим од стручноста од Раул Гонзалес, од заедно со собственикот, со мене и спортскиот директор Кокшарев, кој што ние го одредуваме тимот со тоа што ги знаеме. Маркетот е, ракометот не е ко фудбалот. Се знаат играчите кои се. Се знае на која позиција ни треба. 7 играчи се на терен. И 8 е навивачите наши. Со тоа што се знае кој ни треба и на која позиција и колку може да даде. Така да и на основа тоа, така да ние бараме, седнуваме, се договараме, потребно ни е десен бек, лево крило, пивотмен, така да голман, седнуваме и решаваме. И знаеме кога е слободен. Нормално, има менаџери кои што се работи на тоа, најдобрите играчи ги имаат исто така. Неколку менаџери ги држат скоро најдобрите играчи. И на основа на тоа не значи дека ако ги имаме најдобрите играчи, ќе го направиме ова. Како што го направија ПСЖ. Имаат најскапите играчи, најголем буџет имаат во ракометот, но ете, падна тој на Вардар. Има ли разлика измеѓу тоа како се градеше, бидејќи рековте, господин Нацева, рековте дека Кометал е многу подолго граден, додека стана шампион, за разлика од Вардар. Но има ли разлика во тој пристап? Што е, еве, од временска дистанца, начинот тогаш во Кометал и сега со Вардар? Ето од ваша перспектива. Знаете како прва разлика што ми паѓа на памет, кога сакавме да донесеме или кога сакаше раководството на Комета да донесе играчи од 98-7 до 2002 додека станавме шампиони, некои играчи од Западна Европа велеа јас после Будимпешта не одам надолу. Така, Замислете. Така. А кај нас обратно беше. Значи, ние... Сега, ние- ја сваќате кај нас- поентата. Све ми е јасно. Јас, еве, се сеќавам... Одлична слика на времето, историскиот момент, како се перцепирало овој Да, крај. толку ми А се сега криво. ние сме, ако не се лажам, во женскиот тим ние сме први во Македонија, каде што донесовме германка, Ања Атхаус. Да. Значи германка што носевме. Норвежанка. Норвежанка, јас се Дански сеќавам... тренер. Јан Питли беше легенда во да. женски раков, ние го Со донесовме. тоа што исто од Скандинавија, Камила Херем веќе не е со на замина, веќе се врати назад по нејзино барање. Јас се сеќавам за нејзе, мислам дека изгубив добри 6-7 месеци преговарање.
за да убедам скандинавец да дојде у Македонија. Ама сепак не беше толку лесно. Воопшто не, значи доаѓање Како изгледа тоа преговарање? тета. Вака? Да, и со тоа што дури она мораше да дојде у Скопје. Значи не е све у парите, не е тупни му куферчето и он Не Да сака дадеш, да дојде. да дадеш пари, она вика не е до парите. Сакам да видам како па во Македонија тоа се прави. Сето ви се нормално. Од сите страни слуша лоши работи. Викам дојди повели у Македонија да видиш како е. Значи беше 2 дена се сеќавам. Добро, ќе дополнам нешто после. 2 дена се сеќавам беше овдека. Разговаравме со менаџерот, спиеше во нашиот хотел, во спортскиот центар Ренесански да види инфраструктурата што имаме. Значи она се фасцинира затоа што имаме сала, една сала, друга сала, помошна сала, имаме теретана, имаме спа центар, имаме хотел, ресторан и уште други попрени работи. И она се фасцинираше кога сите тоа вика дали ова можно. Да, вика можно. А ти ја грабна под мишка и ја прошета малце ноќна шема у Давор градов беше и грај. исклучува заложен за тоа. Јас само ќе кажам да ќе се навратам на првата година. И тука господинот Самсоненко ја добро ја процени визијата и состојбата што како треба да се направи за да се привлечат играчи. Рече дека во Македонија нема да дојде играч доколку или играчи од светска класа доколку ние не ја отвориме вратата за еден светски добар играч. Точно така. Во женскиот ракмет. Тоа беше Ина Суслина, капитен на руската репрезентација, која дојде исклучиво на збор и лични релации со Сергеј. Значи Сергеј ја заврши тука. Апсолутно. Господин Црненко ја заврши целата работа. Таа ја подотвори вратата. Таа дојде и ден денес Кина знае да каже јас дојдов, не знаев каде доаѓам и кој е Вардар. Знаете што беше интересно? Интересното беше што Вау, ова е многу јака реченица. Се сеќам нови моменти, немаш да го заборам. После со нашата комбе. Ке денес што доаѓа таа слика. Доаѓа комбето, излегува една девојка, уште 1, 2, 3. Што е? 7 брусинки. 2012 година. Да. Кај што започна, затоа што Сергеј период... рече јас сакам колку сега за овој буџет ќе земеме руцинки се расформира еден клуб. Да, јас сме рекол Сергеј, така, ние со овие девојчиња, они се почетници, нас не ни вршат работа овие девојчиња. Значи они можат малку да помогнат, меѓутоа не е доволно за освојување дури на домашното македонско првенство. Но успеавме. Успеавме. А ти одма проценка направи. Успеавме. Јас сум му благодарна за тоа што он дозволила јас да го кажам моето мислење. Тој се одлучува, клубот е негов, меѓутоа јас секогаш ќе си го кажам моето размислување за одредена ситуација, со голем респект кон него. Така да, он беше во право кога кажа вратата ќе отвориме за големи играчи и една вистина кажа, ќе сметаме дека сме успеале кога самите играчи ќе не молат да дојдат тука. И тоа се случува. Има, сега се случува. Сега се случува. Значи јас затоа Во женскиот или во машкиот? И во двата. Затоа велам играчи сакаат да дојдат во Македонија од сами светски. рачунете дека секојдневно добиваме постојано имейлови, барања, значи за слободен играч да дојдат кај нас. Мислам постојано, меѓутоа знаете, тоа е сепак кога еден ќе слушне што е Вардар. Значи зборам ај првата сите слушна? Да, тоа веќе, да, точно така. И сите сака да дојдат кај нас. Но не е само тоа да се дојде кај нас. Значи, сепак треба да, како да кажам, треба да те освои нешто, да те привлече и за да дојде. Не е, најчесто, овој ќе дојде сега. Не е само да го земеш и Што? Та биетот каков му е, па како ќе се склопи со тимот? Не, бидејќи, лево криво е лево криво, десно криво е десно, пикер е пикер. Ама они треба да се осетат меѓу себе. Клопа, тоа не значи ако Хансен, Карабатич и ајде се и да не ги менуваме Палмесон да ги донесеме сите, дека му не може да се вклопат во еден. Кои ти се најпознати светски. Така, иначе Кристијано Роналдо и Меси сигурно може некој да ги купи, да ги скешира и да ги стави тим, но нема да му функционира. Ама Мориньо треба исто да биде. Треба некој да биде и Мориньо. Фергусон, Мориньо, не знам. Така, некој, да. Пред сега си. Така да многу работи може да се научат од успешни луѓе кои влегуваат во спортот. Да. Значи Самсоненко клучното му е што успеа да донесе врвен спортист, играч во женскиот ракомет. Тоа беше Ина Суслина. Она е наш капитен и ние го почитуваме тоа што дојде во Вардар. Она дојде
ви велам, рече дека не знае ни каде доаѓа. На збор. А во машкиот? Исто се случи со Тимур Дибиров, ако не Ние се лажам. машкиот го преземавме, имаше солидни Да, имаше играчи. солиден, не зборам Да. сега за играч кој што беше Арпад Штербик. Ме интересира Дибиров. дали се Дибиров, шлепавте Дибиров, и на Дибиров. добриот збор што кај жените имаше врвен Да, играч. дефинитивно. па тоа помогна за машките. дефинитивно. Но и Тоа ме и интересира. ке машките исто така Суслина, помогна. Суслина Исто така. и Суслина Ирина мислам Дибирова дека се- преку Суслина дојде Тимур Дибиров. Да, затоа што така. супругата Значи на се си има своје. И Се многу ова брз- треба да го пипаво као конци, внимателно, комуникација, преговори. И ние на лоши настапи на тимот, па дали да се казнат играчите, но Сергеј рече, нема да ги казнуваме, ние не правиме лош имидж на клубот. Затоа што играчите Сеќавам на такви тоа. сме. Се сеќавам на тоа, да. Затоа што Вау. играчите се такви. Ако мене ми е добро во Кометел, јас секаде ќе кажам дека ми е добро во Кометел, доаѓајте, супер е тука. Така да и во Вардар исто Тимур кажа на соиграчи од поврзано Русија, Штербик на шпанци, значи се Вардар изгради еден извонреден имидж. Ја затоа Дали таа слобода, бидејќи тоа се млади луѓе, врвни спортисти, ама имаат и многу пари. И малце почнува шема, ово, она ги заинтересирува, па егото игра. И тоа го сретнуваме во врвниот спорт и затоа и ги казнуваат, нели, за да го прибере. Сепак е млад човек, малце една чврга за да се. Но Самсоненко, велите, века нема казнување. Дали го злоупотребија тоа у играчите не Тоа интересира? почетокот, тоа беше почетокот. Почетокот. Тоа Така. беше нормално за да се избалансира многу работи. Но веќе после тоа се зема свој раце стручен штаб, значи од почетокот Има тренери, дисциплински правилник, кој сега што нормално со изготвен. подпишување договорот се подпиша дисциплински Така, правилник тука Сергеј кој што веќе се нема. знае. Сергеј веќе тука не одлучува, тука едноставно секој играч Се Спрема Сигурно. договорот. Знаете како ги дефинирате правилата на игра пред почетокот на надпреворот, вие знаете што ве очекува и што треба да направите. Ако немате правила на игра, е хаос и конфузија. Вака имаме и дисциплински правилник и правилник за наградување кои се однапред договорени. И прилично е чиста ситуацијата, така да мислам дека и Сергеј треба е релаксиран од таа страна, тој се знае зошто е во И клуб. тоа е менеджмент да го состави тој договор. Знаете, гледачите вака, договор потпишал ово, ама тој договор, кој сигурно е 30-40 страни, кој е толку детално, правно разработен, кој цел тим, тоа филтри поминало, тоа да го изработиш. Знаете, понекогаш не е само договорот, доволно е изборот Да, Доволно е на добро. господин Самсоненко. така е, така е. Јас сум го искусил тоа. Да. Во која смисла, како? Зборам во поглед на со тоа што ако сум ветил се до тоа, договорот И можам да онако го вети, скинам, да. не важи договорот, јас ти се договарам така и така, и седнуваме се договарам. Не е понекогаш договорот, искрено да кажам. Значи, кај нас, во вие 5 години, што постоиме, од машкиот и женскиот, до сега не се случило некој, да си отиде, ако кажам, од тонака од што не му е убаво. Реално. Да. Како тоа не си? Само да кажам, има, например, еве сега напред кај напоменав Камила Херем. Камила Херем од Скандинавија дојде, не можеше да издржи. Носталгично. Добро? И си се врати, значи без Во ред. проблем. Значи го Да. почитувам сето тоа што немаш договорот, слободно играчи. Се враќа назад во својата држава. Дали има тој проблем, например, кога, еве, сега земате врвни играчи од Европа, значи не се од Источна Европа, кои се навикнати на менталитет и стандард овдека. Кога доаѓа, еве, овдека носталгија, но има ли, например, имате ли тој проблем, например, му фали луксузот, тоа што го има, не знам, во Данска, во Холандија, во Германија и така натаму и така има и натаму? овде. Или го имаат овде, има и кај овде доволно го комплетно. гледа и му е Знаете, пријатно за живење. Тоа ме интересира. Ако еден играч при подпишувањето на договорот, нормално пред да се подпише договор, значи му се кажуваат условите. Што има? Значи секој играч има обезбедена инфраструктура, се знае. Има обезбеден апартман, има обезбедено возило доколку е потребно, има обезбедена добра плата, добар договор, добра храна, добри луѓе, добра сала, добар менеджмент, така да подобро тоа
Знаете како доживувам Знам спортот? како, ама потребно е Зара, потребно е манго, треба негде ресторанче да се излезе, некое диско, добро друштво. Значи, не се они само на терен, треба да имаат некаков живот овде. Добро, а меѓутоа ќе кажам, јас сум многу среќна што они велат дека овде има извонредно и дека во Македонија се чувствуваат многу добро. Дури некои од нив планираат и веќе купија станови и сакаат да останат, дури бараат и наше државјанство. Значи, си велам што е тоа што на нив им е убаво овде, а ние сите сакаме да на друга емисија го кажав, тоа и многу ми е жал поради тоа. Треба да сме свесни дека имаме убави услови за живот, треба секако да си го покачиме стандардот и да живееме уште поубаво. Меѓутоа овие се играчи кои знаат што е добар живот, доаѓаат од држави кои имаат повисок стандард од Македонија. 50% од нив утре би останале да живеат во Македонија. И јас толку го, мислам, се гордеам со тој момент кога слушам дека овде се чувствуваат пријатно и замислите безбедно некои од нив ми велат во женскиот ракомет. Ние во 12 часот, во 1 часот, во 11 можеме да прошетаме на кеј и се чувствуваме безбедно. Ние забораваме колку е тоа важно. А тоа малце во Европа, се сеќам првото идење низ Лондон 8 сат навечер Оксфорд Стрит и веќе затоа велам да си го сочуваме тоа, да сме свесни за тоа, да го сочуваме затоа што спортот не е само резултатот и теренот, спортот е култура. Спортот е промовирање на својата држава. Спортот е кон тие што дошле овде да бидеме коректни, честни, да речат во Македонија и македонскиот народ нас ни беше убаво и се коректни, не излажаа, не нападнаа, не се чувствувавме пријатно. За мене тоа е спортот. И кога одиме надвор со Вардар истото. Одиме со првиот блок реклами, веднаш потоа се враќаме назад во студио, почитувани гледачи. Со Давор и со Гордана сме се уште во студио и разговараме за ракометниот клуб Вардар, поточно за женскиот и за машкиот. Секако уште еднаш, ја не знам, на почетокот не реков, бе честито нека ви, бе секоја ви чест. Бе морам да ви кажам, ова само слики не вака и се подсеќа можно ли? Овие се слайдови дента кога ја направив емисијата од како станавте шампиони, заради која морав да испијам блоксан и да отидам некаде да направам. Па добро, сега на 56 години. Така што ги направив овие слики. 2 дена се јавуваа во емисијата. Емисијава изменет формат, нема јавување. 2 дена. Значи никој, ништо друго, освен фала ви, честит. Ја не сум почувствувал таква еуфорија. 17 години ја носам емисијава, како збориш знаеш како, ја не можам да се обидувам емоциите на луѓето. Абе како дете да им се родило. Абе ја паметам дедо ми пред да умре последниот роден ден кога ми даде 500 денари и ме баци кога станав полнолетен. Абе такви емоции. Луѓе плачат искрено. Дома жена ми расплакана, мажиштава мој. Викам, зошто толку ги пука ова? Зошто се идентификува? Колку им значи? Може би имате одговор, може би немате. Ама толкава е трага останато. Гордане, дор си жива, на внуците ќе им збориш она што си го доживеала кога си станал. Така. А ние ќе им го збориме, луѓе, кога Вардар стана шампион. Така. Луѓе уште зборат во 80-ти кога Вардар стана првак на Југославија. И то не знаете со какви емоции. Така. Како дел од наше живење. Ја не можам да го објаснам. Тоа е некоја емпатија. Ама тоа е фантастична работа. Ја не можам да опишам, искрено да кажам. Значи, сега како збори сежам и ги гледам сликите, ми се враќа сето тоа. Не можам што сум толку уште не можам се израдувам на сето тоа. Пехарот кај мене канцеларија вака ми седи. И го гледам се и може ли не може. Зашо бе него тоа?
А тоа не сме се вади. Зборевме со тоа, Значи, дали ние да- разговаравме, затоа што сега и за брзо време пехарот ќе биде изложен кај во нашата сала за сите. Да, Фере првин за сите, па после кај мене, така. Затоа што никад од таму од канцеларијата не е изваден кај мене. Ке извадите ли, например, да се купи сувенирче, едно мало минијатурче? Како фонтаната што има како ова, направите нешто така? Тоа сум во преговори веќе, зашто Од веќе гипс самот нешто, од нека? па не од гипс, јас ќе се потрудам со нашиот фирма кој што има во Македонија или надвор да видиме Агенс, нешто, да направиме реплика, така, мали реплики да ги купиме. Ајфелова кула наша. врежено да биде исто така. Скративте муабетот со репликата, а емоцијата твоја? Македонија беше излезена од аеродром до плоштад и на плоштад. Ти не знаеш, Македонија. од цела Македонија беше дојдена во Скопје. Стари жени излезени со бастуни и на влечки излезени не поздравуваа. Деца трчаа по автобусот. Еден родител го видов од колата излезен на хаубата со детето качен. Значи, девојче трчаше 1 километар, не следеше. 1 километар не трчаше на девојче и автобусот застана во автокоманда и девојче дојше не можеш. Влезе со Тој нас. ден Македонија беше Влезе во автобусот Дошли девојче. вие, значи. Да, тој ден Се сеќам баш на тој Македонија момент, беше да. едно. И од секаква структура луѓе и од секаква националност видов дека не поздравуваа. Секој почет. И Секој фала му на почет Бога. целиот народ, што- Вие кажувате таа емоција, а јас си викам, па Боже, јас бев во автобусот и фала му на Бога што бев дел од тоа. И сум нешто вградила најситен дел од себе во ова, па сум пресреќна. Мордана, секоја ти чест, бидејќи знаел Господ зошто не ме стајал врвен ракометар, затоа што со на ваква зошто почнав да зборам за тоа. Затоа што ако кажев уште две реченици, ќе се разлигавев овде, тотално непрофесионално, на што ќе личев. Затоа што ќе почнав солзи да ми течат и мене. Ќе почнеше да ми требери гласот исто. Ја не се шегувам со тоа, ако го карикирам. Но ја ти се восхитувам како можеш Благодарам за искрената емоција, ето тоа. сето тоа да го контролираш, не може тоа секој. И играчиве, мене ми е јасно, ја знам дека не е проблем да се договориме цел тим да го донесеме овде, кај ќе правиме цела вечер му. Децава, сите тие емоции уште кај тебе, клокотата, а замисли ги нив. Замисли ги. Тоа е траума, една позитивна, ама траума е. Треба и умот и телото да се и среќа што уште се на квалификации сега се борат, играат и така натаму. Немавме време. И да немаат време. Ние само што дојдовме на 6-ти, јас значи после победата, тоа беше недела, сега се присетам. Понеделник. Која година? 16 бе. 16-15 така сме. Јас понеделник ме се вратив во Скопје. Работа ве чекаше, ви кажа Гордана. Да. Мене работа ме чекаше за да го се организира се тоа заедно, за да ги пречекаме како што треба. Зашто вакво нешто Како ги наградивте? Дали имаше нешто плюс награда, сепак освојување шампионска титула, дали имаше нешто, или тоа се е во рамки на договорот, рамки во клаузулите? договорот, во договорите кои што се, значи нормално Така. при секој успех има во договорот бонуси кои што им следе на секој ракометар, така да, на тимот. Ме интересира. Зошто Вардар беше подобар и од Барселона и од ПСЖ? Што мислиш? Дали затоа што овие имаат толку освоени титули, па и да не освоиме кој ќе крши ноза и така натаму, а нашиот малце бе... Еднашка Final Four освои. Не знам, се зборам на памет. Во Final Four еднаш има инаку уште една титула. Зборам се за брзо време, додека ние сме во Добро. овие 5 години. Знаеш што, Јанка, јас искрено кажам, нашата цел 3 години поред не успеавме, но четвртата успеавме да влеземе во Final Four беше. Значи договор беше да влеземе во Final Four. Да. А после тоа веќе со Господ напред. Јас кога отидов на Ждрепка, седиме, значи, четворицата нормално пријатели сите ми се од тарговоството, другите клубови, и од Веспер ми вика, добар, ќе видиш дека ќе се паднеме заедно. Викам, немај, 3 пати играме, 3 пати го победуваме. Што сакаш кажеш четвртиот пат? И сега си викам, што како? И од тенаш се стребат нормално Барселона. И онака се тука. Како? Но ете, реално и
во еден интервју Стојанче Стоилов со Томо Бранига за Final Four имаше прес нормално сите, тоаш кажа верувам дека ќе освоиме. Имаше и коментари од негова страна. Барам аналогии да си ги објаснам работите. Знаеш, кога во скијачиве, кога ќе завршат и кога ќе ги видиш од прво до 10-то место, во една секунда се напикале сите. Значи, тоа е у стотинки кој е подобар. Што е стотинка? Тоа е едно, ама стварно едно со рамињата, и тоа те прави шампион. Кај Вардар, она што го забележав, а што мислам дека како македонец сум искомплексиран, таа последна шанса за успех се утнувала. Ние токму тоа спротивното. Последните голови, два пати, и против Барселона и против ПСЖ, последниот гол на... мислиш дека цел универзум... Зато и емоции. Мислиш дека Господ те погалил, мислиш дека универзумов и земјава и Македонија, добро е, се е во ред, добри сте, фала ти, гото, леле, па и ние луѓе сме биле. Мислам дека е тоа. Не знам што друго да кажам. 15 секунди Чупич, Циндрич кога со Барселона, тоа беше нешто. Се мрдна и... Ги слушавте ли странските коментатори во отпосле како? Да. Послам, затоа што ние во моментот бевме, како да кажам, ти 15 секунди, ја мислам дека се уште имам повреда на прстот, бев на шанк качен. Каде? Во ложа, дека што бевме ние. Добро. Значи, ти моментот... Го гризавте шанкот, предпоставам. Да беше шанкот, тоа беше. Тоа беше момент кој што, не знам, мислам дека моментот кога го даде Чупич голот. Пак се мешам, пак Чупич финале. Да, Чупич во финале. Чупич финале, само се мешам. Ако? Циндрич. Ако? Ти коригирај го Чупич, Циндрич. Значи, уште ме држат тие емоции, како кажу. Тоа беше... ја по тебе. Нема ти, ја размислувам, да, климам со глава. Значи, тоа беше момент кој што не може да го замислиш дека можно да се случи такво нешто во рок од 15 секунди, макар и 10 секунди. Тоа е, јас се не можам да зборам, од играчки аспект може Гоца многу поба да го... Што се случува кога станавме шампиони? Последното, колку беа тие 5-6 секунди, изгубена надежда, иде. Готово, ја го видов сето тоа, бидејќи телевизорот ми беше негде на 40 метра, ја бев на балконот, качен на балконот, вака, од што подалеку и што помалку да слушам, и го видов тоа, викам, добро, готово, сега ќе бидат продолжетоци и ќе изгубиме тука, све ми е јасно и се спремам да искачам слушалките и да возам по кеј. Што е тоа што се случува на терен? Не знам што е тоа, ама мислам дека Вардар беше предодеден да стане шампион. Ние од кога 2017 година мажи. И тоа е тоа. Имавме 3 клучни момента, ни одеа во прилог. Клучен момент. Циндрич шутира последен шут на нерешено и дава гол. Раул на финалето повикува тајм-аут, топката е влезена во гол, ни се поништува голот на финалето. На финале, добро, тоа беше за тајм-аутот беше. Ама добро, ама и Раул си ја призна грешката за тоа. Ама дозволи, сакам ти кажам дека Гоца, значи пак тоа е на пример, тоа беше ризик. Ризик беше. Така. Сакам да речам дека веќе голот топката беше во гол, го вративме на тајм-аут, и се направи 6 секунди имаше. 7 секунди точно, значи не ни беше на штета тајм-аутот. Не се испостави дека не ни беше штетен тајм-аутот. Тајм-аут, ако добро тоа, јас баш со оглед, тајм-аутот беше даден во моментов кога гол беше постигнат и Раул го спушти. Дечкиве не видеа, топката беше до центар и ја фрли во гол, но тоа беше... Сакам ти речам, тие се клучни моменти. Добро, можеше многу добро. И на крај шут, значи тие се 3 моменти кога сите ни одеа во прилог. Може подобро за жениве не требаше да не требало да бидеме шампиони. Ние последен напад на нерешено за напад за шампионска титула во регуларниот дел од надпреварот не се обидовме да шутнеме. Не шутнавме ништо. Едноставно не се случи. Ова што ќе речете, извини. Тоа што го кажате, универзум, сите аспекти наклонети, едноставно требаше сите
коцкички во мозаикот да се постават и да станеме шампиони. Тоа се случи. Игра со срце, Добра срце стратегија, оставија, добра добра стратегија, Раул, си знаеш играчот, тоа е... Не, сега можеме да збориме за срце оставија, затоа што свативме дека за да оставиш срце, за да погинеш на терен, за да бидеш мотивиран, ние зборевме 1 сат дека се прави сала, дека се купуваат станови, дека се даваат добри плати, дека се прават услови, дека создаваш тим, дека доаѓаат луѓе кои можат да комуницираат меѓу себе, дека ги ставаш во една атмосфера кој вика чекај бе, Скопје, Варна, па мене ми се свиѓа. Супер е тука. Пак ќе погинам. Кој мој другар кога отиде се заљуби во Лондон, 30 години не се врати. И го разбирам. Така е во животот во се, така и овие млади луѓе. Што мој гајле него, кај сака ќе игра за истите пари. Ама одбрал овде да игра. Значи, има нешто... Голема разлика да играш од друг тим. Еве ќе ти кажам искрено, затоа што од играчите тоа го слушаме. Што вика? Па еве се пред да дојдам се слушнав со еден од моите луѓе, стручен, чисто онака ми кажа, разговарал со некои од играчите што се надвор во други клубови, вика нема таа услуга. Например, завршио тренингот, чао, си одат. Нашиве, завршио тренингот, со облекувална, физиотерапевтот, економот, додека не се испразни последниот играч, да си отиде, нема дома. Тоа само го има кај нас. Тоа вие сте го дигнале на фудбал, на како кај врвниот фудбал, тој тоа е начин на функционирање. Така и треба и сега клуб да биде. Само така може успех. Така играчите, значи, затоа што ние сме услуга на играчите. Значи, он цело време осеќа дека не е оставен сам на себе, дека некој се грижи. Чорапа, патика. Јас сум кој татко. Како тоа, како? Така. Постојано телефонот 24 да секој. Независно мене ми се од играчите. Зашо ти се јавува? За било што. Например? За банална работа. Сијалица ми прегоре дома. Јанко. А колку, кажи? Сијалица ми прегоре. Значи одма се јавам на луѓето Електричар му треба кој да нормално, не. затоа што сепак дојден се во друга држава. Значи не си само директор на клуб, ти си им консиерж. За се. Да. Сакам роден ден да славам, дај ми игротека некоја. Значи ние сме тука. Се Значи шегувам. ние работиме, Се шегувам, ние сме деца. не, окей, ние така функционираме. Значи машкиот и женскиот тим си има оперативни менаџери кои што се задолжени за нив, за 24. Оперативни менаџери. Фала ви на зборот. Не, знаете зошто? Само да го кажам сосема накратко. Цело време зборам дека у животов, во нашево општество, дека суштината е оперативен менаџер. Значи, дали е тоа бизнис, дали е тоа спорт, култура, политика, менаџери ова време бара. Не бара карми, не бара говорници, бара менаџер. Луѓе кои точно ќе се прилагоди на ситуацијата. Впрочем, дека сум во право, покажа и Соединетите Американски држави, кој си избра оперативен менаџер за председател. Тој не е политичар. Доналд Трамп е успешен бизнисмен. Како Самсон Ненко. Знае да менаџира и да вработува и он ни става призма прави. Така е, браво. Вардар е машинерија. Еден успешен клуб нема успех во светски рамки доколку нема, окей, спонзори, инфраструктура, меѓутоа медицински тим, администрација обучена. Кај нас голем дел од луѓето посетува обуки кои што се стекнаа со спортски менаџмент и менаџирање на клуб. Значи, сето тоа говори дека во клубот работат професионалци. Ние не сме голема клубска администрација, 7-8 луѓе се директно вклучени во администрирање на клубот, меѓутоа извиничка, само ќе се надоврзам, машкиот имаме, значи 8 стручен штаб што го гледавме. Сега премалку имаме оперативен менеџер и администратор. Исто и женскиот тим. Да. И плюс имам кој ги пере дресовите, кој ги ние, тоа е веќе нешто друго, затоа што кој тоа го прави? 3-4 дреса, ова. Економот е задолжен за тоа. Значи има и човек кој и во машкиот економот, значи тоа е негова задача. Значи не си ги носат дома сами да си ги перат. Не си ги носат благодарение на нашиот хотел, нашата перална. Така да тука се средо, значи се на едно место. Значи кога ќе влезеш кај нас во претренинг и после тренинг, мора да биде она што е договорено. Дресовите наместени,
напитоци што се треба витамини, минерали, тоа е све задолжително, така да Кажете ми, како вие третманот, спортска исхрана и медицинските услуги кои треба да им се дадат на играчите? Од твое време, денеска. Вака ќе кажам дека и пред 15 години тогашното раководство свати дека е важно да се има на располагање 24 часа доктор. И дали импровизираше или како сето тоа го постигнуваше, бидејќи ние немавме вработено доктор во клубот, меѓутоа секојаш ни беше на располагање доктор Зоки, кој беше на телефон достапен за нас. Значи, спортистите живеат во еден затворен круг, во едно стаклено зона каде што на нив они немаат реални допири со реалните животни проблеми. Значи, јас ако се чувствувам не се чувствувам добро, јас се обраќам на клубскиот лекар, јас не одам на матичниот. Значи имам клубски доктор. Сите води во сите затворен аспекти. круг е. Значи ако и целиот тој докторски тим, посебно тоа беше малку и во Кометел го почна тоа, меѓутоа сега Вардар го доведе до совршенство. Ние во рамките на нашиот објект што е во Хотел Русија и спортскиот центар Јане Седански имаме извонреден спортски центар физикална, значи кој што е во нашата. и физикална терапија каде што се опоравуваат играчите и каде што ги сауна, джакузи, со сите тие работи. Тоа е во рамките на спа центар. Значи спа имаме центар. спа центар. Освен тоа што е джакузи, значи имаме посебни простори, посебни наши апарати кои што нормално што треба за исклучиво за клубот. рекаваринг, значи за операвување се Не, тоа. отворени се и за Не, тоа веќе, значи, во кај нас, значи, не е, веќе не е само за нашите, затоа што ние имаме, ако сега во моментов, броиме 9 клуба, значи зборам 9 клуба, значи зборам околу 9 клуба, зборам од сениори до пионири. да. Значи, Мачки во женска. значи, Тоа Ја и заборавам тоа. Да, Мачки, тоа е женски, посебна тема, па женски, тоа е посебна тема, академијата. Да, академија, да не збориме, ние имаме чисто така 23. Затоа велам, ова е добра приказна која треба сите да ја поддржиме. Ова не може да... Тоа е многу, значи ние сме пак на основа имаме А добро, Систина ви е само спонзор или ги користите и тие услуги? Систина ги користиме, значи комплетните услуги ни, значи здравствени услуги. Значи ги задоволуваат тие стандарди на тие странски играчи кои доаѓаат врвни кои мора да... Во случај да не може овдека, мораме и да имаме надвор од државата. Како не ги задоволуваат ова од Норвешка што беше капитенот на Ларви кога игравме со женскиот тим, се прстот го повреди на тренинг и со нашиот физиотерапевт отидоа во Систина, бидејќи таа беше воодушевена. Значи, тоа е тоа дека збориме за аспекти, а за исхраната? Има исто тим кој се грижи за тоа. Точно така, и има тим кој што се грижи, храната се послужи менито, храната ќе нас у ресторане. Таму има Колку време поминува еден играч професионален од странство или наш часови, дали е тоа како работно време, он мора да помине. Што прави он, што јаде дома, или тоа му е пропишано, па он знае што да подготви, или имате кетеринг специјал. исклучиво храната се одвива во нашиот ресторан. Значи таму се храна. Точно така, да. Затоа што они од сабале имаат сабале тренинг, дали теретана, после тоа влегуваат нормално во сала, имаат пауза една која што идат дома, се релаксираат и после тоа повторно вечер тренираат 15 часа, 17 часа. Нифу бе препорачано исклучиво да се хранат во ресторанот со она што им е пропишано. Имате ли вие такво нешто пропишано или тоа е слободно? Пропишано е, значи тоа е шведска маса, која што стриктно се знае секојдневно има распоред што има како за јадење. Со тоа што некој нормално сега не можеме толку знаете, се остапува секогаш кога Јасно. Но и тоа е испланирано. Рачунете дека имаме помошниот тренер Давид, што се викам јас Давид Гета, по начин. Давид Гета, добро. Диџекеот? Да. Прави палачинки? Пошто на грамофон? Секогаш кој ми каже утре вага 9 вага. Да. Значи има и секој нормално се придржува на исхраната нормално. Да се вратиме. На почетокот еве разбрав дека додека разговаравме ај како да го кажам, да бидам политички коректен, да не бидам погрешно сватен како што
ти Гордана рече, нели, кој збореше през. Мажите како да ги преварија жените и станаа шампиони. Што се случи? Го очекувавте ли се во ова? Можеме ли да очекуваме, сепак сте вице шампиони, не е мала работа, ама не е да беше пред некоја година, ќе беше пак на плошта под Триумфална гапија, нели, за помалце сме славеле. Дали каков е атмосферата? Ете сега, не сте успеале, дали има атмосфера за ентузијазам плюс за следната сезона? Секако дека амбициите не се намалени. На сите нас ни е драго што со машкиот тим се случи ова и можеби е така и подобро, вистина мажите го отворија патот и за женскиот тим. Не се чувствувам дека сме во сенка. Факт е дека машкиот ракомет е поатрактивен и собира повеќе публика. Меѓутоа, целосно ќе биде заокружен проектот Вардар, кога и жените ќе бидат шампиони, а кога ќе се фокусираме и на фудбал, фудбалерите да влезат во групна фаза на Лига на шампиони. Во третиот дел од ова. Да. Што ќе остане сега од овој клуб? Дали ќе продавате играчи? Сега има заинтересирани, шампиони сте. Има ли понуди да ги купат играчите? Дали ви е во план заради финансиски сметки да продадете некоја атрактивно за голема сума? Ќе донесете нови? Што е трансферот? Не, сега во моментов нашиот клуб машкиот, значи го напуштија тројца што завршуваше договор. Замена нормално имаме, така да нема продавање ништо. Имаме ростер од 99. Алекс Душебаев заминува, на местото него доаѓа Кристо Пансен. Тој джинот 2.15, највисокиот Пошто Душебаев беше така прилично корпулентен. 2.15, така да он е исто така доста добар играч. Петар Ангелов Диви замина од клубот. На местото него доаѓа македонец од вториот тим и Алекс Деревен замина, со тоа што во моментов на негова позиција немаме. Но сепак остануваме со овој ростер што ги има. Значи не правевме никаква промена, немаме воопшто направено. Осим само замена за играчи кои што си ова. Каде отиде Душебаев? Душебаев се отиде кај Килца, кај татко му. Се врати нас. Кај тато. Кај татко. Добро кажа. Океј, ќе направиме сега уште една кратка пауза и потоа ќе се вратиме за идните планови. Кои се идните планови на ракометниот клуб Вардар? Што Самсоненко планира? Ајде ќе почнеме со фудбалот. Колку сериозно, барем од ваши сознанија инсайдерски, никој нема да кажеме, дека сте ми кажале, никој не знае, ќе се фокусира како што се фокусирал на женскиот и на машкиот ракомет, ќе се фокусира на фудбалот? Ја мислам како што фокусот го дава во ракомет, така и во фудбал, во сите три екипи исто, идентично. Чекај, тоа ние треба да бидеме шокирани наскоро од македонскиот фудбал, од Вардар. Значи треба да ни изненади многу пријатно. Дај Боже, што поскоро ја му посакувам. И што шепкаат колегиве вака од Вардар, фудбалскиот клуб, 3-4 години, за 2-3 години у Лига на шампиони кога ќе играме? Се сеќавам кога господин Самсоненко кажа на еден од наш пријател, што е во машкиот тим во фудбалот. Се земи малку пехарот, подржи го, кој знае вие кога ќе освоите. Не сум слушал. Ова треба мотивирачко демотивирачки звучало. Не, тоа беше шега секако. Добар џок, пошто фудбалот знаеме колку тешко се доаѓа. Пехарот кога го носев од во Келн во салата, колегата мој фудбал што го раководи само, викам колега повели да успеш тоа. Да ти тргне, да ти мајата да те фати. Тоа така го енергиите да ги впиеш малце. Знаете како јас, извини Давор, во однос на фудбалот, ракометот е мој живот и моја љубов. Меѓутоа, јас отидов на утакмицата Вардар, АПЛ во градски, односно на градски стадион, квалификации за пред 2 години. Пред 2 години.
Беше јули, беше преубава вечер, стадионот беше прекрасен. Овде, ка? Да, Тука сме по трибините. Да, чисто прекрасен да беше стадионот. Фул беше и си реков ракометот е да, мој живот, меѓутоа фудбалот е дефинитивно нешто специјално. 30.000 луѓе за разлика од 6-7. И значи така има магија во целата таа работа на отворено и Да не ќе гради стадион нешто да не планира? Ама знаеш дека осетивме се Кјон е 20.000. Да, фудбалот е бизнес. Осетивме таа атмосфера како И ќе видиме како Да ќе не се спомна нешто, Самсоненко, стадион да не гради, чисто да прашам. Дупка на позади хотел Јас Москва мислам остана. најдобро ќе биде, за него ќе има многу теми, најдобро ќе биде да Него да го праша. да го прашате и А да. се наслушува нешто за некое... Рековте дека, еве, во ракометот многу е битно за да тргне тимот и да се создаде врвен тим, некое врвно име да го донесеш во Тој го во знае клубот. рецептот, дефинитивно. Во Вардар има некоја најава нешто? Не, знам дека не смеете. Можеш само да ми кажеш да или не. Ние Ако сме кажеш, РК. ако ти излета, ќе те избришеме после, ќе вратиме назад и ќе речеме Богот се заборавете. Јас сум РК. Ние сме РК Вардар. РК не. Тоа колегите од другиот клуб ќе Јас да ќе видиме. Легитимно е мое вака Да, во да ви моментов- да ви усмерам седло признај. Во моментов она што го има ФК Вардар, така да сега они се фокусирани заминуваат за брзо време, снедел заминуваат на припреми, се враќаат зашто веќе 19 понеделник е Ја ждребот. чекаме жребката, да. Жребката ја чекаме, здраве Боже, наредна јули со Господ напред. Ракомет, фудбал, голф. Дали тука веќе е сосема доволно да не се расплени Вардар повеќе или планира Вардар, не знам, кошарка? Не за голф не сме. Голф, не сме говорили. Голф, Тенис, извинувам, тенис. Кикс, Јас реков да не се ова некои шпекулации, викам за не да, што не ги добро, знаеме. добро. Ја ако не кикснам, жив не сум у емисија. Некој лапсус да отиде. Би јас Голф, не е лошо голф без зошто да не е голф. Еднаш сум пробала и мислев дека од прва ќе одма ќе успеам топчето да го Дај таму, имам Меѓутоа, место, барем мини голф. замислите на пола метар само успеав да го. Така да ние реално во моментов најголем фокус се на овие три клуба. Значи во ракомет, маж и жени и фудбал. Значи со тоа што нормално и сега ние се фокусираме исто така што е најбитно на нашите академии, што ги имаме цела Македонија, што броја 23 единици академии со околу 2000 деца, млади деца. Каде што ние се надеваме сите од тие деца барем годишно се надевам барем едно, две да вадиме за да идеме напред. Значи, иднината на еден клуб е во неговите академии. Не само купување играчи, туку академии. Видите, знаеш како е? Сега ќе кажам, може ја знаете, може не ја знаете информацијата, тоа е нормално. Ракометна федерација секоја година ги намалува бројот на странци во Македонија. Значи, зборам за македонско првенство, значи ще до 2020 ќе се намали до, ако не се лажам, до 10, ако не знам. Да, Така 10 странци може да играат во македонското, останато мора да бидат од македонски. Така да фокусот ние го даваме на еве и сега веќе од оваа година, од оваа нова сезона што е, ние пак носиме како што и во женскиот и во машкиот клуб млади играчи од нашите приклучуваме вторите екипи да осетат како е да се игра и да се биде во тој тим. Така да и нормално доколку покаже како што треба се остануваат во тоа. Дали сега е потешко, дали беше потешко да се освои титулата или е потешко сега мислите дека ќе биде да се задржи? Знаете како викаат, некои викаат, абе добро, почетничка среќа, ете им се посака. Стварно имаше три клучни момента, Гордана многу добро ги поентираше. Дали и така натаму. знаеш дека 5 меча во ред не сме изгубили? Тоа е голема работа. Значи, двата меча со првиот меч, значи со Веспрем, а што е најбитното, Вардар мислам дека запише историја во Европа или во свет, ако не се лажам, зашто Вардар освои точно 4 титули. Македонско првенство, Куп на Македонија, Лига шампиони и Сеха лига. Вардар ги прослави со навивачите, го мојот ова беше компјутер, супер настап. со навивачите сите 4 шампионски титули,
колку што освои сезона. 4 титули на 4 фронта. Ги доби шампионските медали и пехарот за домашното првенство и на едно место ги обедени сите трофеи. И ова беше многу убаво и многу емотивно и навистина убав настан беше се ова, каде што беа прогласувани, дарувани, благодарници и така натаму. Да, и страницата ни е супер и на тој Многу ви е добра аспект, страната, на тој аспект исто многу акцент ставаме навистина да бидеме и во медиумите добро покриени, и нашата веб страница и сметаме дека тоа е обврска на еден професионален клуб да има добра поддршка од овој тип. Кој рече е замена за Душевар? Кристопас. И тоа е така Литванец. како не. Добар, а? Не сосема различни типови на играчи се. Он е 2,15, Алекс е 1,87-8. Алекс е експлозивен, а Кристопан се... Поред добро, како и да ќе... Так, дефинитивно. Дефинитивно, така ќе да. Раул биде Гонзалес нема што и да донесеш. Ќе го Има вклопи доста играчи кои што дошле кај нас, сега да не именувам, Добро. така да ги направи играчи. Во која смисла? Тоа не го разбирам во ракометот. Например, но го разбирам например во фудбалот, ќе му дојде лево крило, овој ќе го процени дечко ти понапред ќе играш или поназад ќе играш или централно ќе играш и ќе извади нешто што он никогаш во живот не го направил. Дали тоа исто Раул успева да го направи каде, кој, како? Значи, Раул дефинитивно играчи што до сега се земени ги направил, се да кажеме, више се звезди. Тоа што го направи. Значи, од некој играч што реално играл, бил замена, трета замена, веќе сега е, може да кажеме, прв. Замислете кој потеке Значи, ко Мориньо се понаша. Одлично. Елко Мананте. Синдрич беше на клупа цело финале. Да. Цело финале. Да. Извини, Караджич. не. Чупич. Пак се. Чупич седеше на клупа цело финале. Чупич влезе од последниот тайм-аут и го даде гол. Тоа е одлука на Раул. Значи Тоа беше изненадување, меѓутоа Чупич ја донесе шампионската титула од клупа. На две на Што ви каже Раул за тој момент? Јас не само знаем, видов тоа дека ја не Сте се виделе со него, сте правиле. Искрено кажам не. Не си го видел човек. Не сме разговарале за ова. Значи, Тој го затоа што викна немало тайм-аутот и јас видов само дека Чупич влегува. Цело време играше Шишкарев и сосема солидно. Последните 7 секунди Чупич влезе од седење од клупа. Мислиш ли дека Замислете го тој потек. И он реализираше. што мислиш, Раул го се надеваше ли, знаеше ли, очекуваше ли, мислеше ли, не знам, што ти си била на терен со тоа. Мислиш ли може ли некој толку визионерски да предвиди такво нешто? Што тоа е момент. Предноста беше дека ние бевме 6-5, ние имавме 6, они имаа 5. играч повеќе. Значи тоа во старт беше предност за Вардар. Тоа е голем простор се отвора во фазата на нашиот напад, нивна одбрана, значи има простор. Он е неочекуван него. Цијата беше Алекс Душебаев тргна кон средината, значи он е левак, тргна кон средината, кон пеналтикот и Напре простор да Чупич веќе да влезе. повлече два играча, ја спушти топката до Чупич, Чупич влезе храбро, шутираше од сосема Ја мислам солиден дека и аут. тоа беше тактиката на Раул, да се отвори Дефинитивно таа Чупич. беше Затоа што не очекуваат крилата. Очекува најчесто на вакви на 7 секунди очекува да голман, она знае, најчесто се шутира директно бековите. Како што се Ама направи. замислете да Чупич евентуално не го реализираше тоа, ќе кажевме сите па добро. Зашто не шутна зашто бекот? од клупа седеше тој цело Така време, да ги- разбирате? А сега едноставно вие добро рековте, универзумот, не знам, енергијата, аспектите. Вие да сте 59 минути и 40 секунди на клупа и треба да влезете последната акција да ја одиграте. И да го решат. Мордана, ја не можев да изгледам еден надпревара цел. Не можев. Не можев. А камоли да... Да. Може би да го Замисли играм, нас. не знам. А вие како вие... Не знам. Замисли... Не знам. Немам зборови да
Јас Уште само ќе молим кажам, се ракометот е надвата, многу така убав да- спорт, ракометот е наш национален спорт, многу е динамичен, сите и во Европа веќе го сваќаат дека имаме еден прекрасен спорт кој е толку непредвидлив и кој е толку возбудлив, а Македонија е на врвот на Европа и Македонија оваа година ќе си ја носи славата на европски шампион. И тоа треба да си уживаме во моментот и да се гордееме со тоа, затоа што имаме еден тука некаде сме со кошарката, бидејќи велат дека со кошарката веќе Final Four се изедначува и по квалитет и по организираност и по се. Значи има Македонија во еден од индор спортовите, значи во внатрешните овие што се играат во сала, држава меѓу првите 3-4, еве сега сме рангирани во целокупниот четврти, рангилот, значи, да, да. четврти. Значи ние уживаме, ова се историски моменти за Вардар. Ова кој знае кога повторно ќе се повтори. А добре се, да, можно е. Ова е, меѓутоа пак ќе кажам и Можно е. секогаш го истакнувам тоа и господинот Самсоненко вели, ова е успех на сите генерации кои го создавале Вардар од 67 година, од создавањето, на кога имало и финансиски кризи и тешки моменти. Луѓето успеале да го сочуваат Вардар како наш македонски бренд. Вардар е Македонија. Вардар е институција, ние треба да сме мудри и да го сочуваме ова што го имаме, затоа што на прсти се бројат клубовите кои се во моментот како Вардар. Да не дозволиме повторно, ќе речам, со голема брзина надолу, како што знаеме. Ја ви благодарам за вечерва и имам една порака од мене и од моите гледачи. Прво да ги поздравиш сите девојки од ракометниот клуб, да ги изгушкаш и да ги избацуваш. Да седнете, да направите муабет и стварно ова е од народот, од гледачите, и да им кажеш фала. А вие конечно да се приберете еднаш, барем на нешто онака да се видите и со Раул да направите некој муабет и така натаму, да ви излезат емоциите, да си ги споделите. Исто да ми ги поздравиш сите, да ги изгушкате, да се избацувате, да се напиете црно македонско вино и да стварно е време, стварно убаво реч. Многу го тупиме, дај малце да уживаме во ова и да се надеваме дека уште некој Господ ќе ни прати како Самсоненко, па да го дигне, бидејќи Вардар е сам во ракометот, нема конкуренција. Дајте уште еден клуб, па да се јадат, па да биде поинтересно, како што Шпанија има Реал и Барселона, и ние да имаме уште еден клуб во ракометот, уште поинтересна лига, уште по... И сето тоа само ќе донесе уште успеси. Се надеваме, ние во август заменуваме за Доха. Светскиот куп. Да, светскиот куп, Суперглоб. Се надевам дека уште тој пекар ни фали да го донесеме. Да. За да затвориме онака... Кога завршува тоа? Од 25 до 28. Јас се надевам дека секи биде поред. Кој ќе трча по асфалтон пак на 40 степена да ве слави. Тоа е светски куп, тоа се сите најдобри клубови. Вардар има реални шанси, имаме да... Се надеваме наредна недела веќе ќе знаеме точно кои се сите. Тоа би било нешто. Гордана, до година ова време женскиот пекар овде ќе го донесеш. Јас мислам дека тоа време. Да, време и со задоволство. Се надеваме сите да знаеме. Уште еднаш, огромна благодарност, честитки за успехот, поздрав до сите и до целото раководство. Огромно благодарам. Ни го разубавевте животот. Фала ви на вас. Тоа беше се за вечерва, почитувани гледачи. Благодарам за вашето внимание. Лека ноќ и пријатно.